Ако до вчера важеше стереотипот дека Марта е со 300 умишта, денеска се докажа токму спротивното. И април знаел да направи чуда, како со денешната снежна идила, која ни изненади сите. На многумина им донесе радост, а на други доза на страв и скептицизам. Секако, најрадосни беа децата кои уште утринава излегоа да се радуваат додека врнеше, затоа што врз основа на температурата која ја имаме, тој не може да се задржи и да формира обвивка. Изненадувачки е фактот што ова е втор Велигден низ годините наназад да го дочекаме со снег, па целата атмосфера повеќе наликува на Нова година. Оние кои се занимаваат со овоштарство и градинарство ги обзеде загриженост поради фактот кој кажува дека овошките и сите други растенија веќе беа преполни со цуд. Дека овој снег може да ги остави без род, доколку подолго време се задржи на растенијата, па може да се забележат и голем број на градинари како ги чистат стеблата од снегот со цел да го спасат родот. Земјоделците се загрижени за рано градинарските посеви кои веќе беа пред берба, а исто така во прашање се и расадите кои требаше веќе да се берат, за да бидат спремни за пресадување во доцната пролет. Но сега е во прашање колку овој снег ќе ги остави здрави, од што зависи и овогодинешното производство.